Над 10 милиони денари Општина Радовиш годишно одвојува од својот буџет за финансирање на спортски клубови. Спортисти и спортски работници кои постојано придонесуваат за развивање на спортот во Општината. Делот на спортот, исто така сакам да кажам дека направивме сериозни инвестиции, сериозни исчекори во позитивна смисла, давајќи силна подршка од страна на буџетот на локалната самоуправа во делот на финансирање на сите спортски субјекти кои што екзистираат на територија на општината, без исклучок. Дали тоа е фудбалски клуб, дали е рагомети клуб, дали е кошаркарски клуб, дали е борички клуб, дали е некој индивидуален спорт, дали станува збор за организирање на некој спортски турнири или спортски манифестации. Сите тие во целост беа финансирани од страна на буџетот на локалната самоуправа. Или, вкупно, секоја година, околу 10 до 12 милиони директна финансиска помош на нашите спортски клубови. Инвестирањето во спортот вродува со плод за сите спортски дисциплини кои се развиваат тука, велат надлежните. Благодарение на спортистите и нивните успеси, општината се презентира во најдобро светло на меѓународно и светско ниво. Како што вели градоначалникот Николов, општината најмногу се радува на младите генерации кои секојдневно во се поголем број се вклучуваат во спортот. И во ракометниот клуб, и во фудбалскиот клуб, и во сите други спортови имаме преку 300 до 400 млади спортисти кои што директно се вклучени во активностите на овие спортски колективи. За ова 2017 година општината од буџетот има одвоено финансиска подршка на сите спортски клубови, бидејќи како што вели првиот човек на општината, секое вложување и залагање од страна на општината дава видни резултати пред се ангажирање на најмладите во спортските колективи.